Целта на нашата поседа со делегација, со поголема делегација од Кавадарци, беше побратимување со првиот романски град на општина Кавадарци. И тоа не е само по наша желба како два града, туку и како проект од Европската Унија. Имено, видејќи со овој град, заедно со други шест градови, работевме на еден проект за сближување на градовите и нациите. Се изроди желбата меѓусебно да се сближат и двата града, што следуваше во Кавадарци една повелба за пријателство со градот Насаут. Денес, како резултат на ангажманот на Анита Гинова Каракутова, како и на Кармен, кои што се заеднички подготвители на проектот пред Европската Унија, двете општини се побратимија. Значи, денес присуствувавме на еден интересен церемонијал на подпишување на повелба за побратимување, кое што наистина не е случај во Македонија и во Кавадарци. Значи, буквално сите носители на јавни функции, потоа раководители на префектот во непосредна близина, односно на област Насаут, беа присутни и пред нив беше подпишана повелбата за побратимување и нели со другите нивни церемонијали кои што се посебни за државата Румунија, беше завршена ова постапка на побратимување. Оси денес имавме една поширока средба со бизнис секторот на Насаут и областта Бистрица, во која што присуствува неколку бизнисмени од областта и од градот Насаут, кој што ја покажа нивната посветеност на бизнисот не само на локално ниво, туку и проширување на истиот. Значи, ние претходно неколку дена, бидејќи не бев присутен, јас дојдов само на актот на подпишување, од страна делегацијата во Република Македонија, односно од градот Кавадарци, беа презентирани сите предности во делот на бизнис секторот на Кавадарци, па и пошироко, со цел да тукашниот бизнис сектор биде запознаен со предностите и насоките на функционирањето на бизнисот во Македонија и во Кавадарци. Денес од нивна страна беа изразени одредени желби, одредени можности за инвестирање и за финансирање на одредени бизниси во Кавадарци. Значи, бараме доперни точки на двата бизнис сектора кои што би во иднина би имале можност за економска соработка. Значи, тоа не е главната поента на средбата, односно на подписувањето на оваа повелба. Меѓутоа, секако дека не изостанува и делот на социјалната заштита, делот на образованието и блиските релатии со училиштата, делот на размената на искуствата, нешто што навистина мислам дека ќе се реализира, затоа што ликот до бизнис секторот сепак зависи од економските можности на компаниите. Нешто што навистина не заобиколиво, а тоа е дека досега со Општина Насаут имаме реализирано два проекти, и тоа директно од Европската Унија. И мислам дека сме на добар пат со заедничка апликација да реализираме и други проекти кои што ќе имаат и комунални импликации, па зашто да не и бизнес импликации во Кавадарци и во Насаут. Обидејќи овој проект фактички завршува со актот на подпишувањето на повелбата за побратимување, следното е да нивна бизнес делегација биде гостин во Кавадарци и да направиме еден бизнес форум на кој што ќе бидат и презентирани и предностите, односно делокругот на интересирање на бизнис секторот од Насаут и областта Бистрица. Инаку, во интерес на јавноста, сакам да кажам дека се работи за област која што е најголема или најзначајна во пошироката област Трансилванија, на непосредна близина на овој град или Бистрица и замокот на Дракула, така што тие максимално ги имат искористено и во делот на туристичкиот бенефит. Имавме денес состанок и со директорот на туристичкото биро, со кој што разменивме одредени работи, бидејќи навистина во овој дел не е малку поназад од нив, за разлика од многу други делови во кои што навистина бевме и пријатно изненадени, затоа што Кавадарци и Република Македонија е многу понапред во делот на остварувањето, како и на реализација на услови за работа, живот по институциите.